Кога станува збор за евиденција и регистрација на жените земјоделки кај нас во единствениот регистар на земјоделски стопанства, кој во моментот имаме околу 173.000, во кој што жените земјоделки се запишани некаде на 38.881. Да напоменеме дека регистрацијата се врши според Законот за земјоделство и рурален развој и тоа го вршат нашите подрачни единици кои што ги имаме по општините, односно локалните самоуправи, некаде 40 канцеларии се вкупно на број, каде што условите за да се запише во регистарот, во единствениот регистар на земјоделски стопанства е да поседуваат сопствено земјиште, или пак друг случај е доколку има договори за закуп на државно земјоделско земјиште, или пак договори за закуп од приватни индивидуални лица. Ова зборуваме за оние кои имаат растително производство, но исто така да напоменеме дека сите оние кои имаат животинско, односно работат на сточарско производство, тука треба да имаат одреден број на грла или отворен РБО, односно тоа е реден број на фарма која што ја поседуваат, така да сите овие се минимум услови кои што се исполнуваат за упис во ЕРЗС, односно во единствениот регистар на земјоделски стопанства.